Независна, непартиска и непристрасна судска власт е вистински столб на секоја демократија. Судската власт треба да биде коректив на извршната и на законодавната власт. Таквата функција судството не може да ја врши доколку е под влијание на политиката или на бизнисот. На патот кон ЕУ, еден од најголемите предизвици за Северна Македонија е токму борбата со корупцијата и независноста на судството. Во земјава со години има мешање на извршната власт во работата на судството и негова силна партизација. Тоа предизвикува институционална нестабилност, неможност за спроведување на правдата и нарушување на демократските процеси. Нефункционирањето на судскиот систем е плодна почва во која цветаат корупцијата и организираниот криминал. Кога судството би било потполно независно, тогаш и борбата со корупцијата ќе биде ефикасна, а довербата на граѓаните во судскиот систем ќе биде повисока. Затоа се потребни независни судии кои ќе бидат имуни на секаков вид на влијание и ќе носат одлуки самостојно, ќе судат непристрасно почитувајќи ги законите, но и човековите права на граѓаните. ЕУ политиките во делот на судството и фундаменталните права имаат за цел да ја одржат и развијат Унијата како заедница во која владеат слободата, безбедноста и правдата. Поради тоа, создавање на независно и ефикасно судство е нешто што ЕУ го бара од сите членки и земји кандидати. Независноста, интегритетот и високите стандарди во судството се суштински за владеењето на правото и создавање на правна држава по европски стандарди. Реформата на македонскиот правосуден систем мора да биде во насока на потполна судска независност, во насока на функционирање на правната држава и враќање на довербата на граѓаните дека правдата е возможна и во земјата во која живеат.